Целта на оваа посета на гостите од Долна Нормандија е да се согледат состојбата во општина Струмица, да се идентификуваат можностите за соработка, да општина Струмица оствари долгорочна соработка со некои од градовите во регионот на Долна Нормандија. Посебно гостите од Нормандија се интересираат за воспоставување на соработка во полето на млади, како можат да се направат проекти кои што ќе обезбедат размена и учење на млади од општина Струмица, од различен профил, различно поле на делување заедно со нивните врсници во Нормандија. Она што досега веќе е направено, направени се повеќе состаноци со млади од училиштата, млади од невладини организации, состаноци со Младински совет Струмица, се со цел да се идентификуваат можни полиња на соработка, бидејќи постои голем интерес од страна на младите од Долна Нормандија. Оваа посета не завршува денеска, продолжува работно во хотел Сириус, продолжува семинар на кој што се вклучени повеќе од 15 општини од Република Македонија, на кој што ќе се разговара за начините на спроведување на политиките на младите од страна на општините и што е она што општините може да направат за да го зголемат учеството на младите во развојот на самата општина. Има ли сега засега заинтересираност на млади? Апсолутно, нивото на заинтересираност постои од страна на младите. Она што сакаме да направиме е да видиме колку општините имаат можност и простор за да го поддржат овој развој. Она што исто така е дел од и посетата и дел од семинарот кој што се одржува денес, реков, во Струмица, денес и утре во Струмица, е како може да се пренесат искуствата од Франција, посебно во делот на делување на општините во насока на поддршка и развој на младите. Мислам дека и гостите од Франција ќе се стекнат со искуства, начини и методи кои што ние овде ги користиме и применуваме, но исто така и општините ќе имаат можност да приберат свои, да примаат за себе интересни информации и искуства кои што општините во Долна Нормандија ги применуваат и практикуваат веќе подолг рок.